е делот концертот, романтичните звуци на контрабасот, кој за сите љубители на класичната музика го изведе Александра Чуруковска во Центарот за култура. Чувството на секој изведувач кога ќе застане пред публика е секогаш возбудливо, а особено кога настапува пред домашната публика, тогаш е бесценето. Сакам да им се заблагодарам на сите кои одвоија дел од своето драгоцено време и присуствуваа на овој настан, кој има огромно значење за мене. За жал, веќе подолг временски период во нашиот регион се запоставени класичните концерти, особено солистичките. Од тука потекнува идејата за овој настан, така што мојата цел е да ја поттикнам културната свест кај љубителите на музиката. Публиката на овој концерт имаше можност да се запознае со контрабасот, кој вообичаено е познат како стандарден инструмент во камерни и симфониски оркестри, но замислата на овој проект беше контрабасот да го представам во едно поинакво светло, а тоа е како соло инструмент, ни изјави Александра. Уметнички соработник на концертот беше Тамара Коминовска, а како дел од настапот беше и изведбата на делото «Серенада» од Франц Шуберт во изведба на Александра и Филип Петрески. Во врска со програмата, ни изјави. Ние со нашата изведба се потрудивме на најдобар начин да ја пренесеме и доловиме безвременската музика на четворицата великани кои беа дел од концертната програма, а тоа се Хенри Еклс, барокната соната во Гемол, Сергеј Рахманинов, Елегија опус 3 број 1, Джовани Ботесини, кој е еден од најстакнатите композитори за контрабас на сите времиња, а оваа година се означуваат 200 години од неговото раѓање, така што во негова чест беа изведени концертот за контрабас и оркестар во Хамол и Елегија во Дедур. За во иднина ќе се потрудам овој проект, освен регионални, да достигне државни и интернационални рамки, во кои би вметнала и наши млади музички изведувачи, се со цел да се поттикне желбата и љубовта кон музиката, кои во ова време ни се повеќе од потребни на сите нас, изјави Александра. Инаку, таа е родена во 1995-та во Битола. Средното музичко образование го започнува и завршува во Битола во класата на професор магистер Никола Балјаревски. Понатамошното студирање го продолжува на Факултетот за музичка уметност во Скопје во класата на професорот магистер доктор Петруш Петрушевски, професор магистер Велко Тодевски и дипломираше во класата на професорот магистер Александар Поп Христов.